Директорката вчера со сласт сакаше да каже дека 11 октомври, школата, сега 11 октомври, ќе слави јубилеј. Да праша директорката, со што ќе се гордее во школа за 60 години јубилеј? Прошлата година, два месеци децата нема храна. Вода проблем. Вие кажувате дека го решавате, не го решавате. Оваа година имаме реприза на прошлата година. Пак нема вода, нема храна. Со што ќе искочите вие? И бојкот во школа. Вие деца што ги учите да направат приредба и родители, со што ќе им кажете дека се гордее училиштето на 60 години јубилеј? А башка, зошто, навистина имало политички случаеви? Ама еве Михаил Прецизно. Со храната минатата година кога јас не сум била присутна. А сега проблемот со храната не е по вина на училиштето. На комисијата добивме одговор дека ние не сме постапиле согласно Законот за јавни набавки, а спроведувањето на тендер за храна не е во Законот за јавни набавки, тоа е сосема нешто друго. И инсистира да влезе друг оператор, кој што ние му ставивме, според критериумот, помалку поени. Е, сега проблемот е тука што ние немаме одговор од општината сѐ уште во однос на одговор на нашата жалба. Зашто општината не ви дава одговор? Ќе може да го Чекај, ајде, сега. Завршете со, се видов денеска со, не, земате врв на ова што се случува сега. Се видов со министерот. Прашав надвор со чив подпис да значи директорката. Јас ќе се обидам да избегнам политика. Овде, меѓутоа, да си се свика совет на родители, училишен одбор и да се донесе одлука. Бидејќи хаосот овде, што е настанот со канализацијата, е врв на тоа што се случува овие денови. Имате тука колешка која што е член на советот и која што е вработена истовремено. Само момент, се извинувам. Молам вас, дали само училиштето се имаше или општината? Со што е општината? Сите до наша неколку пати има пратено дописи до Значи, вчера имавме допис до, јас нема да правам овде војна политичка, меѓутоа ќе си се состанете, ќе си откажете вашиот став. Ако има притисок кој што слушам од директори и од други, ќе дојдам јас и ние во вторник имаме водена точка на дневен ред. Тука во училиштето? Имаме седница. Сакам став ваш за директорката. Слушам, ќе дојде сега министерот за образование. Ако дојде, ако сум тука, да го прашам со чив подпис е назначен директорката. Сакам да знае јавноста. Не ја, не вие, јавноста сакам да знае, и знаат родителите. Бидејќи знам што се случува околу 11 октомври. Но ќе се обидам да не Имавме ваква ситуација и беше карамкаша со директор. Ниту знаеше кој е директор. Да, да, Беше карамкаша. Значи, општината не вршела Карамкаша. зафат, туку така. Значи, За себе обвинува вас. Мене ми е Слушнав вчера дека на седница, значи, не, додека не сум тука една приказка, па ќе дојдам тука друга приказка. Тие обвинувања ќе кажете пред мене на седница на совет, ќе кажете пред страна на советот, ќе кажете пред родителите, ќе кажете на училишен одбор, на совет на родители, тие да донесат став. Уште еднаш. Не е општината ниту градоначалникот тој што назначува или менува директор. Треба да си донесе став за училиште и потоа се Тоа за директорката го разбравме. Тоа е. Во врска со водовод. Да. Дали зависи од директорката? Или зависи од Тоа што се случува, во чии ингеренции се, еве, Дали се прават инспекциски надзори пред самиот почеток на